за труд и социјална политика. На денешната пресконференција министерката Јагода Шавпаска го претстави предлог буџетот на Министерството за труд и социјална политика за 2021 година. Истиот ќе изнесува 53 милијарди 183 милиони 958 илјади денари. Зачувување на секое работно место, поддршка и олеснет пристап до гарантирана минимална помош за најранливите категории граѓани, изградба на објекти за деца во предучилишна возраст и ран детски развој, објекти за социјална заштита, поддршка за активни мерки за вработување, редовна и навремена исплата на пензии, продолжување со процесот на деинституционализација и започнување со децентрализација на социјалните услуги се областите во кои ќе се трошат средствата од буџетот на Министерството за труд и социјална политика. За капитални инвестиции за следната година предвидени се 100 милиони денари, од кои за градежни објекти над 93 милиони. Што се однесува до градинките, за изградба на нови и довршување на стари ќе се одвојат над 67 милиони денари. Останатите средства се за објекти за социјална заштита, како што се домовите за стари лица.